По неколкуте одржани расправи за предлог текстот за медиуми на кои не присуствуваа ниту телекомуникацијските и кабелските оператори, ниту еснавските новинарски здружения и синдикати, но и понизата забелешки кои експертите ги поднесоа до МИОА, ТВ24 од ресорното министерство ги побара забелешките кои ги испратил експертскиот тим. Од МИОА најавија нови јавни дебати, велат биле во фаза на собирање на забелешки, без да ги дадат на увид веќе испратените. Сите собрани коментари ќе се достават до експертите и работната група за да ги разгледуваат, анализираат и да дадат своје мислење во однос на предлог законот. До 1.7.2023 се надеваме дека имаме коментари од надворишните експерти, а поврзани со законот и практиките од ЕУ земјите истите ќе бидат презентирани пред сите засегнати страни. До МИОА веќе се испратени бројни дописи со забелешки на засегнатите, меѓу нив и на експертскиот тим кој во изјави за ТВ24 веќе објави дека предлози за враќање на државните реклами на телевизиите, при што 75% од средствата да завршат кај петте национални телевизии се косат со ЕУ директивите. Вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричик во студио 10 на ТВ24 потврдува дека власта има намера да ги врати јавните реклами, но бил уверен дека тоа нема да биде на начин како од времето на тогашниот премиер Никола Груевски, кога државните реклами се сметаа за начин на корупција и влијание во медиумите. Ние сметаме дека е можно да се донесе еден закон кој што ќе постави фер услови за искористување на јавните пари за кампањија од јавен интерес, без притоа да се вратиме во времето на Груевски и без да ги прекршиме принципите од извештајот на Прибе. Тоа е возможно и ние работиме на тоа. Па и возможно е, има големи разлики за во однос на тоа што се нуди сега како концепт и тоа што беше предходно, кога по наоѓање на владата се делеа милиони евра без никаков критерија. Маричик вели, долги години работеле со сите засегнати страни и со ММА, која е асоциација само на петте национални телевизии, но од еснавското здружение ЗНМ кажаа не на сега предложениот текст. Жијата на Минар е против вака делење пари, бидејќи подсетува на еден ден така давнешно време. Јас велам, мислам дека токму тие стравови се обидуваме да ги пресретнеме и решиме со јасни критериуми во законот за да никој нема дилема дека некој се обидува да го врати тоа време кое што никој не го посакува. Од опозицијската ВМРО ДПМН е засека без конкретен став за предложениот текст. Велат се уште се анализира од стручните лица на партијата. Во овој момент тоа е тема која што се разгледува од страна на тие кои што се најстручни во рамките на партијата. Тие кои што го ја покриваат оваа тематика и од страна на нашите партиски комисии и раководните органи. И верувам дека во следниот период ќе има и конкретен став по оваа тема. Реагираа и од Институтот за развој на електронски комуникации. Велат, додворувачки се владините измени на законот за медиуми. Дали владата повторно сака да се умилкува кон телевизиите во очи на можната предизборна кампања со цел да не добие нов тивок бојкот од петте национални радиодифузери? Затоа институтот ги повикува сите засегнати страни да седнат на заедничка тркалезна маса и да се започне процес на донесување на целосно нов закон за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, кој ќе биде целосно согласен со европските директиви и регулативи, но и ќе биде компромис на сите засегнати страни во Македонија. Дополнително со предложениот текст, телекомуникацијските и кабелските оператори на приватните национални телевизии треба да им плаќаат на доместок што ќе го утврдува владата. Токму ова од страна на кабелските оператори беше оценето дека е противуставно и се смета за мешање во релации на два приватни субјекти.